Денеска сме на локација каде што пред повеќе месеци при една сообраќајка возило од улицата Тоде Думба падна на улицата Драган Стопаревиќ. За среќа, избегнати се покатастрофални последици, затоа што тука немало возила или пешаци, меѓутоа тоа е чиста среќа. И веќе неколку месеци, иако алармираа граѓаните од околината, иако биле кај градоначалникот, кај локалната власт, овој проблем сѐ уште не е решен. Истите тие граѓани се обратија и до кај мене како пратеник за да помогнам овој проблем да се реши. Ова се улици кои што се многу фреквентни, се користат од граѓаните од населба Гоце Делчев, од населба Зелен Рид, Бабин Дол, за да се движат накај центар и сметам дека е недозволиво, недопустливо за една општина Куманово, една локална самоуправа на еден голем град, да веќе неколку месеци остави еден ваков проблем по безбедност на пешаците и на возилата несаниран. Најмалку што сакам да правам денеска е политика, туку сакам да апелирам до градоначалникот на општина Куманово и локалната власт да си ги работат обврските кои што ги добиле како доверба од граѓаните и обврските за кои што земаат плата, да се санира оваа ограда, да се стави ограда која што ќе биде безбедна и во случај да одредено возило удри во таа ограда, за да не има последици по улицата Драган Стопаревиќ. Се надевам дека овој мој апел ќе биде послушан од општината и од градоначалникот и овој проблем на граѓаните на општина Куманово ќе биде решен.